Градскиот комитет на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, во пресрет на утрешното чествување на роденденот на нашиот великан Гоце Делчев, во истоимениот студентски дом направи акција за да ги потсетиме сите дека Гоце е Македонија, дека Гоце Делчев е фигура која што обединува и да кажеме не на сите обиди на македонската влада или на некои странски влади да го злоупотребат споменот на Гоце Делчев за внесување поделби и раздор во македонското општество. На овој чекор се решивме, бидејќи бевме сведоци на невештото и помалку сервилно и недостоинствено постапување на властите во Македонија, почнувајќи од претседателот, парламентарното мнозинство и владата, кои чествувањето на споменот на нашиот великан го направија безбедносно прашање, за кое дури заседаваше и Советот за безбедност. Сакаме да подвлечеме и да потенцираме дека Гоце е најобединувачката фигура во македонската историја, дека Гоце е Македонија и дека аманетот на неговото дело, чиј плод е независна Република Македонија, ниту ќе биде заборавен, ниту ќе биде напуштен од овој народ. И обидите на владата, со делување и неделување, да ја искористи оваа најсветла фигура од македонската историја за понатамошна поделба на македонското ткиво, не може и нема да им успее. Исто така, дел од аманетот на Гоце е онаа славна и визионерска реченица за светот како поле за културен натпревар помеѓу народите. И во тој дух ги повикувам сите млади луѓе на мирно и достоинствено одбележување на споменот на овој великан, онака како што нему и нам ни доликува. А оние, било од земјава или од надвор, што ќе се обидат да го злоупотребат овој лик за креирање на поделби во ова општество, ниту му мислат добро на истото, ниту се достојни на ликот и делото на Гоце. А оние кои доаѓаат од странство, ниту пожелни во оваа држава. Сите останати, без разлика дали од земјава или од странство, се добредојдени да му се поклонат на овој македонски великан. Ова ви го кажува човек во чие што семејство има жртви за идејата на Гоце, независна Република Македонија.